Што фали? Што да прави? Моментално не. Од кај тие пари? Едвај пензија зимаме, кај да ја даеме прво? А? За струја ли, за вода ли, за некои потреби? Едвај прекаруваме место. Летната сезона пополека започнува, а граѓаните веќе прават математики дали годинава ќе можат да заминат на одмор. Додека малкумина размислуваат за пократок одмор, поголем дел остануваат со мислењето дека летувањето станува потешко достижно. Оваа година, велат, тешка е ситуацијата во светот поради воениот конфликт во Блискиот Исток, а тоа се одрази и на цените на нафтата и нафтените деривати и на цените во маркетите кои стануваат сѐ поскапи. Со кои пари? Питувате. Не, не сум собрал пари. Во Турција, Истанбул. Па, 5000 евра доволно ќе бидат. Па нема ептен лесно да биде, ама можно. Ќе видиме, ако имам време. Ако не, нема. Нема луѓе тука. Младите ќе одат за Грција, имат апартман таму, синот, снаата, децата. Не, не сум бил. Немам пасош. Кога е во прашање минатото, граѓаните тврдат оти оделе почесто на одмор, имале простор да отидат дури за Германија, а сега, како што велат, немаат можност да си го овозможат тоа. Германија. Пред 7 месеци беше. Беше 7, 3 месеци таму. Мислам дека е доволно. Како не? Кој не сака? Инаку граѓаните дополнително додаваат дека со моменталната ситуација многу потешко луѓето би си овозможиле одмор. Највеќе се жалат за цените во маркетите, а потоа и за поголемите давачки за струја, вода, телефон, а дополнителен товар им се и скапите лекарства, кои, како што велат, морат постојано да ги користат.